Драги скопјани, на овој ден, пред 62 години, нашето Скопје беше срушено од катастрофалниот земјотрес. Сказалките на овој часовник застанаа во 5 часот и 17 минути и Скопје како со временска машина беше вратено години наназад. Но Скопје тој ден не се предаде и не потклекна. Од тој ден градот почна повторно да се издига. Скопје беше повторно изградено со срце, со волја и пред се со солидарност. И затоа токму заедништвото и искрената љубов кон градот се двете сили кои единствено можат да го водат овој град напред. Денес ни се потребни повеќе од било кога. Скопје изминатите 4 години беше силно погодено од неспособност, лични интереси и негрижа. Духот на градот се рушеше и обезличуваше секој ден, оставајќи ги скопјани немоќни пред партиските интереси. Јас, Каја Шукова, денес сакам да ви ветам едно. Никогаш како градоначалничка нема да дозволам личните, партиските и било кои други интереси да го уништат градот. Ветувам дека во работата ќе ме водат двете сили кои во 63-та го издигнаа Скопје под рушевините. Силата на љубовта кон градот и силата на заедништвото со секој од вас. Скопје ќе биде вратено на скопјани, а моќта на одлучување во наши раце. Градот што го преживеа најтешкото заслужува повеќе. Ние сите заслужуваме повеќе, бидејќи го сакаме овој град. Скопје може подобро и ќе биде подобро, затоа што Скопје сме сите ние. Време е да му дадеме нова сила. Време е да ги земеме работите во свои раце.